Почитувани сограѓани, Кавадарци докажа дека сака промени и тоа ќе го потврди и на изборите во недела. Во недела повторно да излеземе на гласање, масовно, достоинствено, одговорно, да ги заокружиме промените и да отвориме ново поглавје за нашата општина. Сега е вистински момент и Кавадарци да стане отворена и транспарентна општина, а во неа да има живот за сите граѓани, а не само за привилегираните. Ќе се инвестира во секој дел од општината и граѓаните ќе бидат еднакви. Секој глас е важен и сега треба масовно да излеземе на изборите во недела, да ставиме крај на самоволието, на партиската окупација на општината и да ја вратиме визијата за убав и модерен град. Одговорниот, отчетен и домачински пристап во работата на централната власт ќе важи и во работењето на општина Кавадарци во следните 4 години. Работници, земјоделци, студенти, пензионери, наставници, лекари, инженери, вработени и невработени, драги сограѓани Кавадарчани, на Кавадарци му се необходни промени. Граѓаните на Кавадарци заслужуваат да имаат многу повисок животен стандард, посредени улици, поубави паркови, нови градинки, нови спортски терени и почист воздух. Заедно здружени може да направиме многу за нашиот град. Ајде сите заедно во недела да гласаме за редниот број 19. Сите заедно во недела да гласаме за живот за сите во Кавадарци. Ги заокруживме промените со голема победа во првиот изборен круг, ги заокруживме промените со освојување на мнозинство во Советот на Општина Кавадарци, ни останува да ја заокружиме победата и за градоначалник во недела на 29. октомври. Ве повикувам да го искористите вашето право на глас и да го заокружите редниот број 19.